Начинот на кој што се бираат пратениците со преголема зависност од своите политички партии ја создава кризата во општеството, односно немањето на надзорна улога на собранието врз владата. Затоа ние сега имаме собрание кое што има 3 работни дена во месецот. И не работи повеќе од 3 работни дена во месецот и нема никаква контрола врз власт. Значи треба не е само темата да се да има една изборна единица. Ние треба сериозно да разговараме дали таа една изборна единица ќе биде со отворени листи. А консензус не може да се донесе ако вие истрчате со иницијатива без да изградите консензус. Вие сакате да го градиме консензусот во собраниска постапка. На она што е ваша замисла, не, ќе го изградиме консензусот во собраниска постапка, меѓутоа онака како што се гради против една изборна единица. Немам јас против изборна единица, ни против отворени листи, тоа е страшно да се го зборувам тоа се секоја дебата. 20 години дискутираме за изборниот модел и се уште е истиот. Не, треба изборниот модел да се тоа е сериозна реформа, има стручњаци кои се поголеми од нас за таа проблематика. Јас мислам е како јас би постапил да не, ако можам, кој би бил во собранието, би иницирал прво да се отворат повеќе јавни расправи, да се повикаат повеќе експерти. Ние имаме врвни експерти со добро искуство и познавање на овие процеси. Ние имаме граѓански организации кои јас сум убеден и знам дека некои од нив имаат своји решенија кои можат да ги понудат. Ако го впуштиме овој диалог само помеѓу политичките партии, тука ќе заглавиме во истиот комплексен диалог каде што секој ќе гледа само тесните партиски интереси на својата партија.